Денеска имаме посебно задоволство, заедно со представници на Европскиот универзитет, првиот и најстар приватен универзитет во земјава, да дојдеме со караванот на образованието во Општина Кавадарци. Бевме топло пречекани од нашиот градоначалник, можам да констатирам најдобриот градоначалник кој до сега го имал Кавадарци. И овде сме со една цел да го подигнеме на едно многу повисоко ниво образованието и со овој наш голем, хуман и важен чекор кој го започнавме веќе во две општини во Македонија, продолжуваме Кавадарци и понатаму од Кавадарци, да на 10 матуранти или млади луѓе кои што сакаат да го продолжат своето образование понатаму, да им доделиме по една стипендија, целосна стипендија на еден од 6 факултети на Европски универзитет, и со тоа да им дадеме можност на сите оние луѓе кои што може би не се во можност, кои што може би потекнуваат од семејства со социјален ризик или се деца на самохрани родители, да и тие добијат можност да станат академски граѓани. Имавме пријатна средба, најдовме на одлична соработка со градоначалникот Јанчев и јас се надевам дека оваа стипендија која што е наменета за во Кавадарци ќе отиде во вистински раце. Види така, градоначалник? Да, секако, објективно ќе биде и селектирањето и кандидатирањето во делот на стипендијата. Критериумите кои што треба да се постават заедно со нашето образование и представниците од Европски факултет ќе ги постават. Јас само можам да повикам на сите наши потенцијални студенти кои што сакаат да бидат академски граѓани, кои што немаат можност да аплицираат и да може да бидат дел од ова, од овој караван, да добијат целосна стипендија од 4 годишно студирање, што е еден голем без и од Европски факултет и од луѓето кои што работат таму. И како општина, и како општина Кавадарци, како градоначалник, ќе се залагаме заедно со Европски факултет да имаме понато можност работка со нивните 6 факултети кои што ги имаат, да можеме да ги етаблираме поблиско до нашите идни студенти, за да бидеме поблиско до квалитетно и добро образование.